Гостиварци вчера попладне пред седиштето на ЕВН протестираа против зголемувањето на цената на електричната енергија. Ова е втор пат како граѓани на Гостивар на ваков начин го искажуваат својот револт од последната одлука на Регулаторната комисија за поскапување на струјата од 7,4 одсто. Се пожалија дека поскапувањето е голем удар врз семејниот буџет, со кој и без тоа едвај врзуваат крај со крај. Ни крај ништо, 200 евра земам пензија, 10 души сме дома. Не можем да постигам водовод да платам, не јадење. Три, две мали деца имам, внуци, по пемперси, ово не стигат и струја за да стигнам да плаќам водата, не струјата. И зашто таа се јави, викам: „Знаете што, госпоѓо, јас сум пензионер, 200 евра, осум души ранам. Вода не можем да плаќам, со сметки една плаќам, една не. После децата, пемперси, лекчиња, што тоа е. Не можем да стигнам до тоа.“ Жена ми пуштат бојлерот или другите машини, да речеме, во 22:00, значи кога е ефтина, а кај сатот е, значи, 9:30. За 30 минути, кога гледам кај мене чекот иде 500 киловати на скапа. А трудејќи жена ми да се онади, да ги онади киловатите со ефтина. Правда ли е ова? Овие работи доста има трпено овој народ. И ова е малку, ама пак овие граѓани се многу мирни, сиромашен народ е овој народ. И затоа, ете, не сакат да направат бела и буна, ама и тие треба да мислат малу. Не монопол да направат. Протестот го поддржаа и градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари и пратеникот од редовите на Алијанса за Албанците Халил Снопче. Се работи за време на пандемија, кога секогаш државата и помага на граѓаните. Само кај нас се случува парадоксална ситуација да државата ја поскапи струјата, што не е во ред. И затоа мислиме дека во овој период не смее ова да се случи, затоа ги поддржуваме организаторите на протестот и ќе продолжиме секогаш системот кој ќе реагира против граѓаните да бидеме до нив и заедно со нив. Тоа е ненормална работа, тоа е парадоксална ситуација да се поскапи струјата и ова е, значи, парадоксално е и во моментумот кај што се одлучи да се направи ова поскапување, значи, пред формирање на влада, после завршување на избори, сите овие работи се парадоксални. Граѓаните бараа да се укине одлуката за поскапување на електричната енергија, цената да се намали за 46 проценти, да се распушти Регулаторната комисија за енергетика и да се укине монополот на ЕВН. Протестот во Гостивар помина мирно.